Традицијата продолжува и овој празник семејството Чадиеви во хуманитарна мисија. На ден пред Илинден, градоначалникот Чадиев во посета на семејството Стојанови донираше хуманитарен пакет кој го подготвил заедно со сопругата. Честитајќи им го празникот, Чадиев нагласи дека и во иднина во рамките на своите можности и како градоначалник, но и како граѓанин на Велес, ќе се обидува да помогне на секој кој помошта му е неопходна. Традиционално со мојата фамилија е за секој празник, дали е за Нова година, Божиќ и така натаму, Велигден. Посетувам по едно семејство во нашиот град, семејства кои што не се вработени, кои што се по Центарот за социјална работа и донирам извесни пакети со помош, барем следниот ден кога е празникот, да луѓето бидат порелаксирани во однос на очекувањето на празникот и на празнични денови. И оваа година дојдовме тука кај господинот Љупче за да ја посетиме и неговата фамилија, со оглед на тоа дека се луѓе што се регистрирани во Центарот за социјална работа, да тоа го направиме воочи Илинден за неговата фамилија. За Стојанови донираната помош е добредојдена. Велат: „Благодарни сме за помошта, но многу повеќе ни значи самиот гест на градоначалникот во предвечерието на најголемиот македонски празник да биде во нашиот дом и за миг со нас да ја сподели нашата мака.“ А оваа помош ми е многу значајна и апелирам да и оние што немаат, навистина што немаат, ако е можно некако некој да им помогне, тука и градоначалникот ги знае сите работи, ги следи и во иднина ќе некое друго семејство така да се помогне. Чадиев вели дека во изборот на семејство каде ќе донира и овој пат се водел од препораките на Центарот за социјални работи во Велес. Апелира овој негов гест да го следат и други велешани.